Претседателот на движењето Знам за наша Македонија, Максим Димитриевски, денеска беше во посета на Штип, каде оствари средба со граѓани во рамки на караванот Европска знам, Европска иднина, Европска Македонија. Целта на посетата, како што нагласи Димитриевски, е директен разговор со граѓаните за нивните секојдневни проблеми, предизвици и прашања со кои се соочуваат, како и изнаоѓање на можности за нивно решавање. Денеска сме во Штип, во рамки на караванот на движење Знам за наша Македонија, насловен како Европско знам, за европска иднина и европска Македонија. Ќе разговараме со граѓаните на Штип за сите отворени прашања. Знам во моментов е единствената политичка партија што ќе го искористи ова работно лето да искоординира, да поразговара со граѓаните за секојдневните проблеми, за секојдневниот начин на живеење и што тоа ние како политички субјект кој што партиципираме во власта можеме да допринесеме да се подобри животот на граѓаните, животниот стандард и секако да ја упатиме државата да се движи во вистинската насока, а тоа е целосен процес и затварање конечно на прашањето на интегративниот процес на Македонија во Европската Унија. Димитриевски посочи дека ваквите средби се важни за политичките субјекти да бидат поблиску до граѓаните, да ги слушнат нивните потреби и да понудат конкретни решенија.